Волонтерството во суштина е остварување на граѓанството во општеството. Токму затоа граѓанските организации се тие кои што играат голема улога во организирањето на волонтерите, во нивното привлекување и усмерување, а како крајна цел, трудот што го вложува волонтерот да оди на вистинско место. Затоа многу е битно кога се зборува за волонтеризмот да се прави разлика меѓу тоа што е волонтирање и што е тоа работно место, смета Виктор Мирчевски, програмски раководител на Конект, кој денеска беше дел од дискусијата како граѓанските организации да го поттикнат волонтирањето, што се одржа во Граѓанскиот ресурсен центар со седиште во Штип. Во никој случај не може волонтирањето да биде замена за вработување. Тоа јасно го кажува законот и тоа е исто порака што сите мораме да си ја сватиме сериозно. Тој смета дека законот се применува, но многу е битно понатаму и да се поттикнува и развива и волонтеризмот да стане вредност. Можноста за волонтеризмот е многу битна за волонтерот, затоа што тоа е начин на кој што тој се остварува како личност. Начин на кој што може вашите способности да ги дадете за нешто што ви е при срцето. Да направите нешто добро за заедницата и да ја вратите во подминатите години, можеби за младите значи унапредување, да ги создадат тие работни вештини. Законот за волонтеризам предвидува одреден волонтерски надоместок, но ако така си се договорат организаторот на волонтерската работа и волонтерот, тоа е всушност покривање на одредени трошоци за да може да се реализира волонтирањето. Според Маја Ангеловска, програмски менаџер во Младинскиот културен центар во Битола, младите се тие кои што треба да го препознаат ова право за волонтеризам како алатка и како вредност. Навистина е можноста да се изградат како личности, да стекнат нови пријателства, нови познанства, да го изградат тој нивни социјален капитал и да стекнат некакво искуство. Секое искуство е добредојдено кога си млад човек и секое искуство се наоѓа понатаму во животот. Не смееме да дозволиме да не ја искористиме таа алатка, затоа што навистина значи и за заедницата, меѓутоа и за самата личност која се вклучува во волонтерска работа. Граѓанскиот ресурсен центар е проект финансиран од Европската Унија, кој го спроведува Македонски центар за меѓународна соработка МЦМС во партнерство со Асоцијација за демократски иницијативи АДИ од Гостивар и Медија Плус од Штип.